На вчерашниот ден имаше низане информации и шпекулации дали сте имале телефонски разговор со грчкиот премиер Ципрас, дали имавте разговори, тоест телефонски разговори, дали е вистина дека преговорите се закочиле? Имаме некои технички работи кои што треба да се решат. Јас сум, знаете, самиот почеток позитивен и оптимист. Не би сакал да давам детали. Верувам дека ќе го најдеме решението. Штом се отстранат овие технички можности, веднаш ќе се случи и телефонскиот разговор и верувам дека во најбрз можен рок ќе можеме да објавиме се тоа што е договорено, како и би го процесуирале понатаму во самите постапки. Конечна цел ни е некаде секако да стигнеме навремено пред Европскиот совет, заради тоа што знаете дека тогаш ќе се одлучува за добивање на датум за отпочнување на преговори за Македонија. Така да следните денови сме максимално фокусирани и посветени. Се работи за договарање, за членови од договори, за детали, кои што е важно, заради тоа што сега е време тие да бидат прецизно договорени. Имаше информации дека ќе се сретнете и во Преспа? Таму би требало да биде потпишувањето, тоа желба уште од Давос и затоа и премиерот Ципрас ја повтара и јас само можем да ја потврдам. Секако во овој момент тоа што го разговара усно министрите за надворешни работи на Македонија и на Грција треба да биде проточено во правен документ, треба одредени детали. На крајот јас и премиерот Ципрас да ги одлучиме со сите наши аргументации. Јас сум подготвен за тој разговор, знам дека и тој е подготвен. Секако важно ни е како тоа ќе го објасниме на нашата македонска опозиција за да има причина да ја повикаме да биде заедно со нас. Многу е и најважно за да им објасниме на граѓаните на Република Македонија, но исто така паралелно е важно да им објасниме на опозицијата во Грција, како и на граѓаните на Република Грција. Секој договор има крајни аспирации не само да отстрани некој проблем, туку да биде алатка за зголемување на пријателството помеѓу двата народи. Јас верувам дека и така ќе биде прифатено од двете страни. Ова само да биде причина да расте и интензитетот и меѓусебната соработка од секој аспект помеѓу граѓаните на Република Македонија и граѓаните на Република Грција. Грчките медиуми се погласно говорат за предлогот Северна Македонија. Како го коментирате? Јас не би коментирал стварно детали. Знаете дека сум внимателен за да оставам шанса да успее договорот, така да веднаш штом ќе одлучиме за имињата, придавките, додавките или слично, ние би соопштили веднаш на граѓаните. За да не ги чекаме постојано под грчките шпекулации кои се излегуваат во медиумите, каде точно, што конкретно заглави? Не би зборувал за детали. Чувствително е, не знам како тоа ќе го прифати грчката страна. Тоа се наши пријатели, веќе довербата е голема, изградена. Не би зборувал за деталите заради тоа што тоа се работи кои што треба ние да ги отстраниме, македонската и грчката страна. Нема како другчие да се отстранат. Шпекулациите секој пат излегуваат од сите страни, прво работат повеќе луѓе на материјата на темата, за да може да се создадат веќе тие околности, да се изврши оваа телефонска комуникација помеѓу мене и премиерот Алексис Ципрас. Вечерва опозицијата има протест, митинг, еден коментар? Опозицијата има право да се протестира. Секако мене ми е важно да безбедно граѓаните кои што сакаат да се приклучат стигнат на протестот, имаат своја улога во нашето општество, секоја опозиција е многу важна. Јас внимателно ќе слушам за пораките кои што ќе излезат од самиот протест, заради тоа што во нормална демократска слободна држава опозицијата е таа која што и критикува, но и дава предлози како да го напредиме севкупното работење во Република Македонија.